Јас лично сметам дека ние како држава ја побркавме политиката за енергетската состојба, ја запоставивме енергетиката и не може да дојдеме во ситуација да Македонија обезбедува стабилна електроенергија за домаќинствата во услови кога немаме сопствено производство. Тоа мора од негде да се надокнадува. Само еден податок да кажам, Бучим до почетокот на минатата, на оваа година, плаќаше месечно за електроенергија околу 500.000 евра. Сега цената на истото количество на електроенергија чини околу 2 милиона евра. Како ја оценувате владината одлука за замрзнување на цените на одредени производи, за која се најавува проширување на палетата? Јас лично мислам дека е таа повеќе популистичка, отколку правилно решение. Има многу производствени гранки кои се на граница на рентабилноста. Кога ќе му се замрзне цената, многу лесно ќе дојде до отпуштање на работници. Дали сакате да кажете дека со оваа владина мерка за замрзнување на цените на производите ќе има и економски последици? Очекувам. Очекувам дека нема да има многу позитивни ефекти, туку само негативни.